Незадоволни од владината одлука да им се прекине продолженото породилно одсуство, мајките на деца до 6 годишна возраст излегоа на протест. Со транспаренти во раце со надписи дека децата не се нечија играчка, излегоа на мирен протест во паркот во Кочани. Имаше присутни мајки од Кочани и од Штип, со цел да го искажат незадоволството од одлуката на владата дека за неполни 5 дена треба да се вратат на работа. Вела дека нема кој да се грижи за нивните деца, оти капацитетите на детските установи се исполнети. Очекуваат владата да ја преиспита според нив нелогичната одлука. Од друга страна, оваа ситуација ги затекна неподготвени. До 23 септември мора да најдат градинка, оти работодавците очекуваат тој ден тие да се вратат на своите работни места. Нашите барања се да дали владата ќе одлучи да не ги прима децата во градинките, или едноставно ние можеме нашите деца да ги однесеме пред владата, па тие никога не ги чуваат. Како прво, градинките не ги примаат децата. Како второ, тие одлучуваат во рок од една недела. Нашите деца како може за една недела да се адаптираат, да ги чуваат тие негователки, кои прво децата нема да бидат, нема ги познават, цел ден ке плачат тие деца. Да, има постапка, значи да се оде по еден саат, по два, по половин саат, да се чува децата, али ние немаме доволно време за тоа да го решиме тај проблем. Владата одлучува дека законски мораме ние од 23-ти да појдеме на работа. Ние сме принудени, едноставно сме принудени самостално да ја напуштиме својата работа, пошто и јас и мажа ми сме вработени. Нема кој да го чува моето дете, моето свекра води на работа, така да не можам во овај момент да најдам ни жена, тоа може да ми го чува детето. Според нив, одлуката на владата е скандалозна, нелогична, непромислена. Здравието на децата е најважно и владата треба да одлучи што е приоритетно. Еве го и моето мало кусинче, кој сега колаѓа прво одделение. Значи сега е запишено во целодневна, а бидеќи целодневната утрината и не можеме малиот да го претворнеме до школа. А јас и мажа ми сме вработени и така да нема кој да ни го чува малиот. Зато имам апел до владата да ни ја смене нашата одлука, како за мене, така и за сите други жени кои имаме потреба, значи од целодневна, од градинка, значи ние сакаме да работиме, ама не сме сами со можност да работиме. И зато нека ни помогне самата влада, за да можеме ние да одеме на работа и да има кој да ни чува нашите мали деца. Пошто нема кој мали да ни го чува, значи ќе бидам принудена самата да напуштам од работа. А пошто такви ни са условите, со една плата нема да можеме да останеме, знае самата влада. Затоа нека гледат, нека ни помогнат како на мене, така и на сите други жени, што имат потреба. Меѓу другото, мајките се во паника бидејќи дополнително ги загрижува периодот на сезонски грип и сметаат дека во ек на пандемија со коронавирус, престојот во установите за згрижување нема да биде безбеден за најмалите. Според Министерството за труд и социјална политика, логично и очекувано е од 23 септември да се прекине породилното одсуство, оти центрите за ран детски развој имале капацитет и ќе функционирале по строги протоколи. Доколку не се најде соодветно решение за згрижување на децата, мајките најавуваат засилени протести пред детските установи.